Zdravo, vi slušate Radio Kanal 103, ova je 39. izdanje na emisijata TV 103, odnosno specijalizirana emisija na ova radiostanica, ovo koja što se zboruva za aktuelni i značajni TV seriji. Odnosno, denes ću govorim za jedna TV serija koja što pravi jedna dijagnoza na opštevstvoto, no niz jedna unikatna prizma, која се однесува на луѓето на кои ќе им биде препуштено тоа во нивните раце. Во серијата се фрла поглед врз релациите воспоставени помеѓу припадниците на генерацијата Z, на кои што им доаѓа иднината во преден план, односно најмладите милениалци, кои го осознаваат светот преку нивните први разочарувања и реализирани задоволства, и при тоа откривајќи се себе си и собствениот нарав и пориви. Станува збор за серијата Generation, која е предводена од шарен лик избор на ликови, стремејќи се пред се да представи еден дивергентен свет на инклузивност, кој го разглобуваат актуелниот пред се актуелните проблематики кои ги мачат младите, создавајќи приказ на предизвиците со кои што се соочуваат младите денес, на патот на остварување нивните стремежи и пред се копнежи. На почетокот на емисијата слушнавме три композиции кои што се наоѓаат на албумското остварување Brickstar Heavy од 1992 година на бендот L7, односно ги слушнавме композициите Wargasm, Pretend We're Dead и Shitlist, кои што се наоѓаат на третиот долгосвирачки албум на гранџерките од Лос Анджелес, издаден за Slash Records, пред се издаден по нивниот албум Smell the Magic од 1990, но пред снимањето на албумот Hungry for Stink од 1994. Според мене најуспешниот албум од овој бенд, каде што Донита Суси, Дженифер и Деметра докажаа дека може да понудат по-валкан гранч призвук од нивниот предходен албум, кај што во своја полза го искористуваат пред се панкерскиот гнев, бунт и агресија, продуцирани од страна на Butch Vig. А во продолжение, традиционално, слушаме една композиција од Rage Against the Machine, заради тоа што сте безобразни, тешко ви да носите маски, а немате проблем да си правите лице едни на други, така што додека не ви дојде памет, ќе ги слушаме Rage Against the Machine. Имено ја преслушуваме нивната дискографија во целост, така што дојавме до албумот Renegades, од кај што ќе ја слушнеме композицијата Renegades of Funk. Ја преслушувам дискографијата со надеж дека овој кошмар во кој што се наоѓаме ќе заврши со нејзиното преслушување, меѓутоа ќе треба уште еднаш да ја завртиме од почеток најверојатно. А доколку сакате да знаете со кои проблематики се соочува денешната младина, тогаш ви јасна вистинската фреквенција која понира од сферите помеѓу појавното и имагинарното, кај што се крие еден притаен меѓусведно дејќи можности за одгатнување на енигмите на постоењето. Јас сум Златко Јелески, а ви останете вклучени. Започнува програмата на ТВ 103. Вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата ТВ 103 со нејзиното 39. издание, посветено на ТВ серијата Generation, која што представува американска драмедија, односно ТВ серија работена за стриминг сервисот HBO Max, продуцирана од Даниел Барнс и Зелда Барнс, односно Даниел е режисер на филмовите One Back Down, Cake, Phoebe in Wonderland и Beastly, вклучувајќи го и пилотот на престојната серија Prism, а Зелда Барнс е неговата ќерка која подмогнала диалозите да соодвестуваат пред се на сленгот на кој се употребува од страна на денешната младина. Неговиот партнер, односно незиниот втор татко Бен, исто така е продуцент и на оваа серија, така што верувам дека реалноста има инспирирано да преслика неколку ликови во самата серија од животот на ова семејство. HBO Max е новопечениот стриминг сервис на AT&T и Warner Media, кој што број 44 милиони предплатници, представува агрегатор за сите HBO канали, достапен во САД, кој започна со емитувањето на денешниот
облик на во, конкретно во оваа форма минатата година, а серијата за која што ви говори Raised by Wolves беше искористена како промотивна кампања за самиот канал. Потоа ја објавија ТВ серијата The Flight Attendant, комичената Made for Love, анимираната Close Enough, документарната Generation Hustle и копродуценти се на It's a Sin, британската серија, а од поновите филмовите Zack Snyder's Justice League, Lockdown и Le Demol Talk ќе ги најдете на овој стриминг сервис. Во најава име комичната ТВ серија Hex, потоа Station Eleven, Tokyo Vice, Peacemaker, DMZ и многу-многу други серии. Немаат голем избор на нов материјал кој што ќе го пронајдете на овој стриминг канал, но затоа имат огромен каталог на, изданијата на Warner Bros. Па затоа уште сум поделен во мислењето за кого ги создаваат пред се нивните дела, затоа што се обидуваат да се доближат и до младите, и до франшизата на франшизите на DC, но имаат и научно-фантастични спектакли за повозрасните, така што секако дека целат на задоволување на популярноста, меѓутоа останува времето да покаже дали содржат и дополнителен квалитет за тоа. Во секој случај имаат пари и штета е што за Европа го имаме HBO Go, а не HBO Max, но тоа е друга веќе политика на работење на оваа компанија. Да се вратиме на Generation, таа е серија која што број 8 епизоди со време трајање од 30 на минути, што значи дека за 4 часови ја изгледате во целост. Започна со објавување на 11 март и епизодите беа објавувани периодично, односно по неколку епизоди одеднаш во текот на неделата, односно првата 3 епизоди, потоа по 2 епизоди на редните 2 недели и финалето беше објавено на 1 април. Јас ја гледав во едно седнување од 4 часа, затоа што мали се ова дози за гледање во неделно темпо и ќе се загуби континуитетот, барем според мене, така што моја препорака е да се изгледа во еден здив. Во серијата станува збор за ансамбл на ликови, кои се средношколци во училиште во Orange County во Калифорнија, кои започнуваат да се истражуваат пред себе си својата во потрага по собствената сексуалност во модерниот свет, ставајќи ги на тест постоечките конзервативни гледишта на возрастните и концепирањето пред се на обликувањето на фамилијата како заедница, но исто така образувајќи нови меѓусебни релации кои им ќе им подпомогнат да ги осознаат нивните таленти и пориви пред се, кои што се нивни двигатели во животот. Тоа значи дека ќе се соочиме со тематски одредници кои што вираат од coming of age провиненцијата, односно градењето на идентитетот на индивидуите кои ќе се заљубуваат, ќе се бунтуваат на светогледите на возрастните, ќе носат тешки одлуки кои ќе имаат последици во нивните животи. Некои ќе бидат склони на самоубиство доколку нели не се прифатени од пријателите баш така како што сакаат да се прикажат пред нив. Тоа се денешните молрец кои живеат во сончевата Калифорнија, што значи дека светот им е на нивната дланка. Забележуваме бисексуалци кои се ставени пред свршен чин јавно да обзнаат дека сакаат и машки и женски пред фамилијата. Имаме забранета љубов помеѓу ученик и психолог, имаме тинеџерска бременост, има рожба на лесбеска љубов помеѓу соученички и пријателки кои се доведени до екстрема за време на училишното патување во Сан Франциско, како составен дел нели од училишните секции се и секциите за геј активностите, односно воспоставување на почит кон културата на истополовите односи за разбивање пред се на стереотипи и секако дека во секоја епизода има испишување на пораки на екранот на мобилните телефони, затоа што тоа е платформата на која комуницираат младите, јазикот на емоджија, јазикот со кој што тие се изразуваат и пред се се служат, наместо со нивните емоции, со оглед на тоа што стануваат рамнодишни на нивните израси на лицата, немаат тие здрава комуникација со родителите кои си живеат во еден сосема поразличен свет и релевантен за денешницата, но
ако не се лажам, тоа од секогаш било така, и магичниот круг се надевам дека во иднина ќе ги доведе и младите да се однесуваат како нивните возрастни, со оглед на тоа што нивните деца ќе живеат во еден сосема поразличен свет, ќе се служат со сосема поразличен јазик, кој што на нив ќе им биде стран и непознат, и тој магичен круг проложува, се движи понатаму, додека не успееме да ја уништиме земјата. Насловите на епизодите се Пилотот, Discovery, Toasted, Pussy Power, Gays and Confused, The Wheels of the Busey, Desert Island и The Last Shall Be the First. Серијата се снимаше во септември 2019 година во средно училиште во Јужна Пасадина и проложи со снимање на локацијата за време на пандемијата. За секоја конзервативна средина, оваа серија ќе биде нападна и неприфатлива, меѓутоа нема потреба од стигматизација и предрасуда, затоа што сите овие ликови се нечии деца кои што сакаат да сакаат и да бидат сакани и прифатени, а тоа воопшто не е поразлична потреба ниту за геј, ни за стрейт, ни за би, за каква и да е лична сексуална преференција. Тој избор треба да остане таков, личен, и никој нема право да го обезвреднува, иако тоа се случува и реалноста е светлосни години оддалечена од инклузивниот свет кој што го еманира оваа серија, меѓутоа е интересен начин на кој што се обидува да прикаже еден подобар свет од тој во кој што ние денес живееме, меѓутоа ќе ги содржи сите проблеми со кои што се соочуваме во тековното наше постоење. Така што убаво е што се проектира ова светла иднина на инклузивност, меѓутоа има многу за работа пред се на себе си и за чистење на својот двор пред да може да му даваме совети на соседот како тој да го декорира неговиот. Тука ќе направиме една кратка музичка пауза. Имено во текот на емисијата ќе слушаме композиции кои што се работени од бендови кои јас лично сметам дека младите треба да ги слушаат, а тоа не го прават. Односно, ова се бендови кои што, со кои што јас сум израснал и сметам дека имале пред се силен удел на градењето на мојот карактер, заради тоа што пишувале за светот кој што ги обкружува и проблематиките кои што ги врзуваат токму нив, и сметам дека таа тинеџерска анксиозност може би до некаде и ја отелотворуваат, може би на некој по езотеричен начин едни повеќе од други, меѓутоа некои се по директни и даваат една силна социокритика на светот кој што ги обкружува. Пред се ова се бендови кои што се надевам дека младите ќе ги натераат да размислуваат малку подалеку од нивната черга и ќе го восприемат светот како место кое што сакаат да го направат подобро за живеење. Имено, ќе слушнеме во продолжение неколку композиции кои што се наоѓаат на ремек делото на Biohazard, именувано како Urban Discipline од 1992 година, нивниот втор лулосвирачки албум за Хардкор Титаните од Бруклин, издаден за Roadrunner Records по нивниот истоимен албум Biohazard од 1990, пред да го издадат State of World Address од 1994. До ден денес и го рецитирам интрото на Punisher со Дол Флунгрен на композицијата Punishment, врежено е во мојот мозок, а на овој албум се наоѓаат најубавите и најмоќните композиции кои ги направил бендот. Според мене Greatest Hits на New York, односно го кондензира духот на Бруклин многу подобро од хип-хоп артистите кои што се обиделе да го опеат, но тој е мој личен став. Еван и Били се имаат надминато себе си на овој албум и секое наредно издание се обидуваат да го предсликаат пред се успехот кој што го имаат на него, кај што забележуваме моќни рифови, забележуваме прекрасен брейкдаун, имаме извици и повици на громогласно скандирање на рефрените, така што ова е едно маестрално дело кое говори за духот на Бруклин и улиците кои што се неговиот крвоток, продуциран од
strana na Wharton Tires i od strana na Biohazard, a od ovoj album ќе ја слушнеме одличната Punishment, потоа Shades of Grey и агресивните Men with a Promise и Wrong Side of the Tracks. Потоа се враќаме во етер, најпрво ми преслушувајќи и еден изводок од ТВ серијата Generation и потоа ќе ви говорам за актерите и актерките, односно кои што ја носат серијата на својот грб. Уживајте! Вие слушате Радио Канал 103, ова е 39-то издание на емисијата ТВ 103, во кое што ви говорам за ТВ серијата Generation. Односно, во овој сегмент на емисијата сакам да продискутирам за актерите и актерките, односно за глумците кои што се составен дел од актерската екипа, односно серијата, како што ви напомена во предходниот дел и на моето излегување, има ансамбл каст, односно е шарено лик изборот на ликовите, така што нема една главна машка или женска улога која што предвои, туку дисперзиран е фокусот на неколку ликови, од кои што еден од нив е Натања Александер, која што ја знаеме од Ocean's 8 филмот, таа глуми Ариана, односно таа е ќерката на двајцата геј родители, која што е заљубена во братот на Наоми, односно Нейтан. Иако е една од пријателките на девојката која што се пораѓа, Делайла, која што можете да ја слушнете во на клипот кој што го емитува предходно. Покрај неа во серијата глуми и Клои Ист, која што ја знаеме од хорофилмот The Wolf of Snow Hollow, глуми и во Jessica Darling's It List и во True Blood, таа е Наоми, односно сестрата која што сака да има односно истиот дечко во кој што е заљубен и незиниот брат Нейтан, односно Нейтан и Наоми се буквално разгалени богаташи од Калифорнија. Покрај нив во серијата глуми и Нава Мао, односно таа е продуцентка на документарниот филм Disclosure, исто така е и актерка на кратки филмови, режисерка на Walking Hour, Waking Hour се извинувам, таа ја глуми Ана, односно сестрата на мајката на Грета, која што ја одгледува незината ќерка додека незината мајка е депортирана, уште една социокритика на растурање на семејствата фрла преку ова семејство кое е соочено со раздор. И таа ја преземе улогата на низината мајка, која што е попропуслива за разлика од неа и има разбирање за љубовните истополови тенденции на Грета. Тука во серијата се појавува и Лукита Максвел, која што глуми во ТВ серијата Speechless, таа ја глуми во серија Delilah, односно девојката која што се пораѓа на почетокот на секоја епизода и ја турката арка до низиниот крај. Хейли Санчес, која што глуми во Редрес, ја глуми Грета, односно повлечената девојка која што гаи љубов за една нејзина соученичка, но се плаши тоа да ја го признае додека не земе нели храброст на патувањето во Сан Франциско и ќе се обиде да биде интимна со неа, без разлика на тоа што споделуваат погледи и сентименти до тогаш. Покрај неа, машката екипа е предводена од Ули Шлесингер, кој што глуми во хоророт The Shed, потоа во серијата Divorce, во ТВ серијата The Sinner, тој е Нейтан, братот Наоми, кој е бисексуалец, ја сака и Ариана, но и дечкото кој што се допаѓа на неговата сестра. Ако не е тоа доволно за да се воспостави некаков си конфликт. Покрај него серијата ја предводи и Нейтан Стюарт Джерет, кој што го знаеме од предстојната адаптација на Кендимен, потоа тој глуми во ТВ серијата Soulmates, а исто така глуми и во The Trial of Christina Keller, заедно со нашиот Висер Вишка, потоа се појавува и во ТВ серијата од три епизоди Дракула, како и носечката улога на одличната трагична комедија Моуп, исто така глуми во серијата Utopia и Misfits, односно тој ја има улогата на Сем, педагогот кој е заложен за да ги истера на прав пат учениците и ученичките, му посветува внимание на Честер, стравувајќи дека има тенденции да се самоубие, а всушност тој на Грайндер му се пушта на педагогот под друго име.
покрај него во серијата глуми и Chase Sui Wonders, која што ја знаеме од On the Rocks на филмот на Копола. Потоа глуми и во хорор филмот на Daniel Isn't Real, односно таа е Райли, фотографката во која што се има заљубено Грета, меѓутоа нема тоа да си го признае на себе, иако га е илузија за да има некаква блиско со неа за време на патувањето за Сан Франциско, иако е чест субјект, што доброволно, што недоброволно, односно не е запознаена дека всушност е моделот кој што го фотографира во наотворено. Така што обострана е симпатијата која што ја споделуваат, меѓутоа сепак стравото од одбивањето од една страна и стравото од неприфаќањето на родителите кои што се контроливи на нивните животи, секако дека ја представуваат препреки кои што Грета дискутабилно е дали е способна да ги надмине и да ги стави на незиниот грб. Покрај неа во серијата глуми и Джастис Смит, кој што е предводникот на неговата генерација, односно тој ќе глуми во Dungeons and Dragons, глуми во Jurassic World Dominion, исто така глуми во филмот All the Bright Places и Pokemon Detective Pikachu, како и филмот Paper Towns. Односно, тој е Честер, како што веќе ви напоменав, предводникот на неговата генерација, гей момче, кој што се заљубува во педагогот и тоа му го споделува на летувањето, на патувањето за Сан Франциско. Тој е прифатен од страна на неговите соученици и дури кога тој нема да се чувствува баш при себе, кога ќе биде разочаран, тие ќе најдат начин како да го разбедрат поради неговите луцини испади кои што ги има во поглед на облекувањето и соблекувањето, што е нешто што допира може би повеќе до фантастиката, заради тоа што јас не верувам дека Джокови тоа би го направиле во реалноста, меѓутоа ете на филме се, односно во серија се е возможно. И секако да не ја заборавиме Марта Плимптон, која што глуми е на култна актерка, која што ја знаеме од The Goonies, од Пекер на Джон Уотерс, глуми во серијата The Good Wife, исто како и во Blacklist. Незин се појавува, ако не се лажам, и во незин, има удел во Frozen 2 и во Места е Меган, односно конзервативната мајка на Наоми и на Нейтан, која не сака да прифати дека незиниот син е бисексуалец и си живее во илузијата на животот на богатите и на славните во Калифорнија, во незиниот стаклен дворец, така што таа ги ја избегнува одговорноста која што треба да ја има во поглед на прифаќањето на незиниот син, наставно мисли дека тоа му е фаза, ќе му помине и очекувајќи дека таа нормала која што таа има зацртана во незината глава е многу поважна од среќата на незиниот син, така што условно кажано таа тој не е разбран страна на неговата мајка, па затоа прави еден радикален подфат каде што тој го ги обелоденува неговите неговите пориви пред се ги пред јавно на собраната фамилија и пријатели, ги обзнанува со неговата за неговата бисексуалност, што го прифаќаат како едно големо шокирање, од кое што мајката дефинитивно нема да може да се помири со тоа, баш поради тоа што подлегнува на незините предрасуди, кои што си ги гаи. Тука може да направиме една кратка музичка пауза, имено во текот на емисијата преслушуваме музика на албуми кои што сметам дека младите треба да ги слушаат, а не го прават тоа, заради тоа што одбивам да ја пуштам музиката која што е составен дел од оваа ТВ серија, заради тоа што е крајно генерична и дегутантна и не е местото за на ова радиостаница. Меѓутоа, во продолжение ќе слушаме еден контрапункт на таа музика, односно слушаме композиција од првиот долгосирачки студиски албум на Slipknot, односно кој што носи нивниот назив од 1999 година на 9 темина од Iowa, продуциран од самиот Бенти Рос Робинсон, издаден по демото Made Fit Kill Repeat од 1996, но пред култниот албум Iowa од 2001. За прв пат се соочив со овој бенд
во додека бев средно, како предлог на една топ листа на домашните телевизии, кај што ми го привлекува вниманието на видео спотот од овој албум со пред се со хорор маските, но потоа забележав дека под нив се крие една неистражена мистерија и микстура на звуци која се кои се пред се неповторливи од другите new metal артисти, надраснувајќи го жанрот во нивната кариера со една церебрална музика која ќе се одликува со препознатливата легура нели за нив. Кај што Сид Вилсон, Джој Джордисон, Пол Грей, Крис Фен, Джим Рут, Крег Джонс, Шон Клон, Крахан, Мик Томсон и Кори Тейлор, се надевам дека не испушти никој од ова фамозна деветорка, се предводници на овој суров звук, кој од албум на албум ќе го брусат, ама има диаманти како Wait and Bleed, кои до ден денес ме наежуваат и признавам дека јас сум еден дел од нивните поданици, односно црвите кои што ги следат до ден денес, ама овој продукт на колективното несвесно беше повеќе од потребен да ги размрда раните 2000-ти, кога ја најави пред се доминацијата на овој бенд на музичката сцена. Имено од нивниот албум ќе слушнеме Sick, Wait and Bleed, Surfacing, Spit It Out и фамозната Tetterten Torn. По нивното преслушување, уште ви подготвив уште еден изводок од серијата и потоа ќе ви говорам за одредени спецификации кои што ги поседува ТВ серијата Generation. Така што уживајте со агресивниот звук на Slipknot. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 39-тото издание на емисијата ТВ 103, во која што ви говорам за ТВ серијата Generation, односно за самиот крај на емисијата издвоив одредени спецификации за кои што сакам да ги потенцирам, за да може да ги сосредоточиме пред се квалитетите и недостатоците кои што ги поседува оваа ТВ серија. Имено серијата има најава која што е изведена во секоја од епизодите да наликува на испишување на насловот на серијата, не баре порака која што се пишува на чет со преправање на Т во символот за плюс, што одговара пред се на генерацијата на која ова нели е нивниот изразен јазик. Во поглед на режисерите, Даниел Барнс го режира пилотот и уште 4 други епизоди, што значи дека половината од сезоната е негова, а останатите епизоди ги снимаат Channing Godfrey Peoples, односно тоа е режисерот на Coming of Age филмот Miss Juneteenth и Чоки Насор, односно режисерот на How to Follow Strangers и епизоди на Walk и Blackish. Со оглед на тоа што Даниел има огромен број на епизоди во рамките на оваа серија, сепак тој го има првиот и последниот збор на незината визура во поглед на музиката. Зекери Дейвис, композиторот на The Peanut Butter Falcon, ја работи музиката за оваа серија, меѓутоа тука нема никаков значителен удел, освен нели во монтажните секвенци кога го вкусува ноќниот живот ликовите и се возат во автомобил како да снимаат видеозапис за Aerosmith, меѓутоа на вечер. И нема е во глобала серијата во исклучувањето на недиегетската музика, нели? Што е според мене промашена шанса заради тоа што има многу простор и пред се добар музички избор кој што може да се направи за да сепак се долови духот на младите на кои што од музиката треба да им биде двигател во нивните животи, очигледно се менуваат генерациите и не е повеќе така, не се овие растени со MTV VH1, тоа секогаш мора да земеме предвид. Поглед на сценографијата се снима во детски соби, се снима во учелниците во училиштето, се снима дури и во хотелски соби кај што преноќуваат на патот до Сан Франциско, се снима и во автобусот додека се оди на таму и секако и на прославите како што е свадбата. Во поглед на фотографијата и кадрирањето. Тука ги имаме Лаура Мериан Гонкалвес,
го имаме Ксавиер Гробед, го имаме Јарон Орбах, Шон Портер, многу кинематографери се менуваат и тука е уште една неискористена можност заради тоа што не се создава унифицитарна визура, туку се снима на рака во план и контраплан, кој што е крајно неинспиративно и сепак е функционално од друга страна за се доловин или енергетичноста на ликовите, но ништо повеќе од тоа. Сепак ми недостасува некаков си визуелен својарачен подпис кој што би го имале и негувале овие кинематографери. Во поглед на монтажата на серијата работат Адам Бар, Тод Даунинг, Нена Ерп и Дебра Ф. Симон, кој што има заложение да ги дозираат епизодите за комичните и драматичните елементи и сметам дека успеа во тоа, затоа што нема невпечатлив и празен од во овие 30-тина минути во кои што траат епизодите. Згора на тоа, представувањето на ликовите е во засебни винјети на почетокот на сезоната. Има рашомонски погледи од различни аспекти на ситуациите во кои што се вмегнати, така што има функционални монтажни решенија кои што многу повеќе ми се допаѓаат отколку фотографијата, но сметам дека посилните адути на ова структурирање на серијата лежи во незината монтажа, отколку во незината визура. Поглед на костимографијата и шминката, сепак во преден план се денешни тинејџери, што значи дека те имаат потреба за истакнување на индивидуализмот, така што имиджот им игра голема улога за овие модерни типизирани ликови, така што се изразуваат преку шминката и нивната облека. Во поглед на надприродното, секако дека го нема во оваа серија, заради тоа што не се допира до овие фантастични елементи, а во поглед на хуморот и еротиката, го има хуморот, посебно во сцените кога се одвива пораѓањето од секоја епизода, со неспретноста на младите да се носат со овој предизвик со кој започнува, нели, и се секоја епизод се разрешува во самиот епилог, а смешни се и ситуациите во кои западнува сестрата и братот кој што се заљубуваат во издечко, што се однесува па до еротиката, мора да земеме предвид дека се портретирани тинејџери, што значи дека голотијата ќе биде лимитирана, но затоа има мал милион на сластени погледи и бакнеши помеѓу ликовите, така што има простор за надоградување и за едниот и за другиот аспект. Поглед на ефектите скоро и да нема практични, освен употреба на шминка. Цела серија е впрочем еден флешбек, slow motion има за доловување на уживањето во животот, а некаде и за комичност. Во поглед на проектирање има во контекст на визуализирање на некакви си елементи на фантазијата која што се буди кај тинеджерите, а сепак жанровски ова е coming of age драмедија, односно комбинација помеѓу драма и комедија. Во поглед на стилизираниот јазик, секако дека се употребува англиски, меѓутоа со сленг кој што го негуваат тинеджерите и уште еднаш ќе потенцирам, тие комуницираат на овај нов јазик на милениумот, односно преку четовите, односно преку пораките кои што ги праќаат едни на други со посебен знаковен систем во кој што тие се изразува благодарение на емоджи и фрази кои што ги негуваат и воопшто символиката која што овие символи ги поседува пред се. У поглед на недостатоците, сметам дека нема доволно јасна визуелна стилизација, на некои проблематики се навлегува површно, а други се длабеат. Музиката, како што потенцирав, нема значителен удел, толку голем кастинг и искрено не може секој лик да се разработи и стави на преден план. Може би доколку секоја епизода би била за засебен лик, тоа би можело да се реализира. Ете една идеја која што може да им послужи во втората сезона, а како тоа се пораѓа со ученичка, никој не знае претходно. До ден денес ми е мистерија како криеле тие 9 месеци. Не се оформува бебе за неколку недели или денови, како тоа што се обидува серијата да го наметне, меѓутоа, ете, се заобиколува овој аспект со неприкажување на ликот, како мистериозно да исчезнува од серијата. Има проблематики во контекст на самата убедителност
која што се коси со потребите на самата серија. Во поглед на континуитетот на епизодите се разбира дека е задржан, има и големи настани, како што е затворањето во училиште под закана на постојачки бомбаш, како и патувањето во Сан Франциско и самата свадба, значи има големи настани каде што се сплотуваат овие ликови и пред се најавата со самото пораѓање на почетокот на епизодите, така што врзани се настаните за тековниот пролог на секоја епизода и нема некаков си празен од во самите епизоди. Во поглед на градењето на ликовите имаме, значи, ансамбл на во самиот кастинг на ликови, на актери и актерки без главен лик, што значи дека дисперзирано е вниманието и не баш секој е детално разработен, но се доволно шареноликки за да се издвојат едни од други. Има дистинкција помеѓу нив, меѓутоа не баш сите оставаат силен впечаток и не баш сите нишки се интересни за впрегнување. Во поглед на интертекстуалност, нали, напишана е серијата од десетина гласови, така што не може да се очекува некаква сигунифицитарност. Сепак оригинално дело е кое реферира тековни светски одбивања и коментира на нив. У поглед на сличните серии, можам да ви ги препорачам Girls, секако драстично поквалитетната Euphoria и Sex Education, односно екранизираната верзија на филмот на Spike Lee She's Gotta Have It, како и Everything Sucks, Spide, дури да ја споменеме Glee, дека допира во рамките на LGBTQ сферата. I am not okay with this и The End of the Fucking World се малку по-драматични coming of age и помрачни coming of age серии, па дури ајде да ја споменеме и 13 Reasons Why, како една серија која што длабински ја разработува проблематиката помеѓу средношколците, а Love, Victor може би е поблиска во контекст на гейликовите во средното училиште, меѓутоа во една по-дестилирана и полесна форма за дегустирање, каде што проблематиката се поросува со светки за да изгледа по-примамливо. У поглед на атмосферата се цели, нели, да биде оваа серија забавна, на моменти е натежнувачка. Гледливоста секако дека е голема со оглед на краткото време трајање на епизодите, а убедителноста потенцирам уште еднаш, може би е далечна за нашите очи, бидејќи не сме растени во Калифорнија и не е толку идиличен светот со кој што и проблематиките со кои што се соочуваат припадниците на LGBT заедницата, конкретно на самиот Балкан кој што ја доживува, така што ова во рамки на тие погледи делува како научна фантастика, меѓутоа секоја научна фантастика може да се претвори во реалност. А во поглед на самиот епилог се однесува тој на сплотување на ликовите по оставањето, нели, на бебето на прагот, што се надополнува на почетоците на секој од епизодите и ја затвора приказната во овие во ова годишна возраст на која што се наоѓаат ликовите, со оглед на тоа што тие наоѓаат заеднички јазик да си бидат еден на друг на помош тогаш кога им се најпотребни, така што растат заедно во овие ситуации и соочувајќи со овие проблеми, што се надевам дека ќе ги подготват за предизвиците кои што ќе им ги нуди животот. Во поглед на евалуацијата, јас сум даражлив во контекст на оценката за ова серија, така што нема тоа да дозволам да биде злоупотребено од наредна сезона, односно 8 од 10 добива од мене, малку е поголема од колку што заслужува оценката, но интригантни се ликовите и нивните соодноси. Ако имаше подобра визуализација, може би немаше да имам дилеми околу оценката, но серијата на која се обидува да биде некаква си бледа копија на Euphoria си има една оценка поголема од тоа што е заслужува, затоа што не се плаши да навлезе во мрачните домени, нели, на зависноста, што е дефицитарно во контекст на Generation, меѓутоа ете, има простор за надоградување, секогаш е тоа така. Во поглед на постојачко продолжение, повеќе од потребно е затоа што првата сезона буквално е запознавање со ликовите и би било убаво да ги гледаме во какви личности пред се ќе прераснат доколку, нели, не се забега однемање на идеи и се направи
продолжување, само за да се има продолжување, како што беше тоа случајот на 13 Reasons Why, која што се експлоатираше самата себе си, одејќи во празно, во шупливо. Се надевам дека тоа нема да биде судбината на Generation, туку овие ликови со кои што сега се запознавме со првата сезона, ќе пораснат во индивидуи кои што ќе морат да се носат со нивните одлуки во животот и нема да бидат мама и тато тука секогаш кога ќе направат проблеми. Така што тука можам да го најавам завршувањето на ова издание на емисијата, со тоа што на крајот ќе преслушаме неколку композиции кои што се наоѓаат на албумското деби остварување на одличниот панк-рок бенд Пропаганди, односно издание кое што е насловено How to Clean Everything, издадено 1993 година, првиот нивен долгосвирачки албум, издаден за Fat Wreck Records, односно Fat Wreck Chords, извинувам, а после него го снимаат Les Stockmore Rock од 1996 година. Стана збор за канадски панк-рок состав, кој што е познат по нивните пред се препознатливи активистички текстови, надополнувајќи ја скейтерската традиција со подоцнежен метализиран звук, нели, во изданијата кои што следуваат, како се надоградуваат како музичари Пропаганди на техничко ниво, на ист начин се интензивираат и нивните ангажирани анархистички текстови за промовирање на веганизам, за бранење на човековите права, борејќи се и гласно против хомофобијата, расизмот, национализмот, капитализмот и империализмот, како и сексизмот. Значи, првиот албум ја има нивната неизбрусеност, но и пргавост, реализирана низ нивниот порив да се борат за подобрување на светот како место за живење, и сметам дека се еден од бендовите кои треба да ги слушаат младите, заедно со сите други албуми кои што ги промовира во рамките на емисијата, но за жал не го прават тоа. Мислам дека Пропаганди уште многу децени пред излегувањето на ТВ серијата Generation се заложува за еден подобар свет од тој во кој што живееме, и баш поради тоа ги избрав да ги преслушаме за самиот крај на емисијата, односно од нивното прво албумско остварување ќе ги слушнеме Anti-Manifesto, Head Chest or Food, ќе слушнеме Ska Sax и предпоставам ќе имаме време за Fuck Machine. Така што за крајот на емисијата ги слушаме Пропаганди. А вие го слушавте 39-тото издание на емисијата ТВ-103 со Златко Јелески, кај што детално ги анализирав погодностите и недостатоците на првата сезона на ТВ-серијата Generation. ТВ-103 е уникатен сигнал кој се појавува секој четврток на оваа фреквенција и во рок од 2 часа ви нуди длабински поглед во значењето на актуелните ТВ-серии. До нараното издание, гледајте ТВ-серии и останете вклучени. Чао, чао.